Велигденските празници се препознатливи и по неверојатниот вкус на јајца, приготвени со љубов. Но кога станува збор за тоа колку јајца може да изедете, најчесто стравуваат оние кои имаат висок холестерол, триглицериди во крвта или имаат проблем кога ќе се прејадат. Во однос на ова прашање колку јајца може да се изедат на дневна основа, нутриционистите и лекарите често имаат различни ставови околу ова прашање, но придобивките, посебно од варените јајца, се големи. Јајцата се нутритивно многу богата храна, бидејќи содржат многу протеини и сите есенцијални аминокиселини, содржат и масни киселини, како што е омега-3, имаат многу малку јаглихидрати, а се одличен извор на витамини од Б групата, фолати, калциум, витамин А, витамин Д, витамин К, цинк, железо и биотин. Исто така, јајцата имаат доста висока содржина на јод и селен, кои што се неопходни за нормално функционирање на организмот. Содржат околу 150 калории на 100 грами сирова намирница, што всушност ги прави доста заситувачки, иако не содржат хранливи влакна. Бидејќи денеска, благодарение на сите научни студии, знаеме дека холестеролот од јајцата не влијае на вкупниот холестерол, а особено не на ЛДЛ холестеролот, како што влијаат хранливи производи кои што содржат трансмасти, а имајќи во предвид дека тие се доста нутритивно богати, сега веќе препораките се променети и јајца може да се јадат речиси секојдневно. Со оглед на тоа дека најчеста дилема за празниците е колку е дозволено да се јаде секојдневно, препорачаната дневна количина би рекла дека е индивидуална, но ако зборуваме за здрави лица со просечни енергетски потреби, за жените оптимално е две до три јајца, а за мажи две до четири јајца на ден. Всушност и ова е клучната информација која што е сосема спротивна на она што беше како постара препорака за количини на јајца на неделно ниво. Она што е важно е начинот на спремање на јајцата, односно не се препорачува нивно често конзумирање во пржена форма, но варени како што ги спремаме за велигденските празници се всушност и најдобриот начин за конзумирање на оваа намирница. Така што мојот совет би бил слободно да конзумираат граѓаните, меѓутоа не повеќе од две до четири јајца дневно. Секако, убаво би било да внимавате, но некоја штетност од јајцето не може да има доколку се е во границите на нормална консумација. Особено, варените јајца се една од најдобрите варијанти за здрава подготовка. А за велигденските празници, обоените јајца и посебниот вкус, нека биде традиција која и понатаму ќе се негува, носејќи мир, здравје и слога во сечиј дом.